Со плачот на малата Петра започна новата 2026 година во Штип. Родена точно на полноќ со царски рез, таа е првата рожба во семејството Петрови. И мајката и бебето тешко 3550 грама и долго 50 сантиметри се во одлична здравствена состојба. Добро се чувствувам, многу сум задоволна од целиот персонал. Супер, добро помина. Првото новогодишно бебе го посети и градоначалникот, кој порача дека секое новороденче носи надеж за подобра иднина и развој на градот и државата. Еве, на првиот ден од новата година ја посетивме малата Петра, еден символичен гест кој се надевам дека ќе придонесе за уште поголем број на новородени дечиња и со тоа да се развива и да се зголемува бројот на жители во нашиот град и во нашата држава. Штипската клиничка болница ја заврши 2025 со повеќе раѓања, подобри услови и зајакнат медицински кадар. Бројот на новороденчиња е за 62 поголем во однос на претходната година, а по раѓањето на малата Петра се очекуваат уште две породувања. Во споредба на 2024, 2025 ја завршивме со 62 новородени дечиња повеќе, 477 новородени дечиња. Ноќеска се роди Петра, а сега имаме уште две дечиња кои ги очекуваме во наредните неколку часа. Во новогодишната ноќ во Штипската клиничка болница биле примени полнолетни пациенти поради алкохолна интоксикација. Исто така имало и физички напад со учество на малолетни лица. Имаше случаеви на интерно со лесна интоксикација, физички напади имаше повеќе од очекуваното и имаше повреда, трауми од во алкохолизирана состојба што се пациенти. За среќа, во текот на ноќта во Штипската болница нема пријавено ниту една сообраќајна несреќа.